Благодарност до присутните пред се до дечињата кои што присуствуваат во број од 326, секако до тренерите кои што несебично помагаат во самата организација и водењето на тренажните единици. Посебно задоволство ми е да изразам дека ова беше иницијатива на Горан, но во исто време би сакал да изразам и извинување затоа што кампот не се одржува во Струмица. Причината е објективна, затоа што капацитетите на сместување и самите терени не го дозволуваат тоа. Овде има прекрасни услови во Разлог во Бугарија и затоа се одлучивме овде да го одржиме овој камп. Целта е, значи, да се извлечат најталентираните деца, оние на кои што, ете, можеме да им предвидиме успешна професионална кариера. Меѓутоа, како награда за тие три дечиња е еднонеделниот престој во кампот на Џенова и сето тоа во организација повторно на Горан, кој што несебично помага и има задача за развојот не само на школата Академија Пандов, туку на сите школи кои што се под капата на Академија Пандов.